востание во така наречениот ѓаварски подреон, односно ѓавато Цапари Смилево. Сушност, така да се рече, таа на востаниците била наметната, бидејќи во тоа време била добиена наредбата од главниот востанички штаб да се собере оружјето. За таа цел во Цапари се очекувало пристигнувањето на војводата Ѓаконев Стати, кој што бил задолжен да се прибере оружјето, да го исклучува за други прилики. Кој што штабот бил задолжен да се спроведе наредбата за прибирање и складирање на оружјето, односно тоа да се најде за друго време. Како дошло до оваа битка? Една недела во битката кај Стоешница, 17 септември, најголема во текот на Јунеското востание, 4-4 од Битолско, под команда на војводата Ацко Тајчев, полар, од Базарник, Јанаки од Магарево и други местни војводи, од Илинска планина, преку планината Бигла, стигнале во Ѓаварската планина, главиште, западно од селото Ѓавар. А оттаму, на 22 септември 1903 се префрлиле во местноста Котари, северозападно од село Цапари, од каде сметале дека ќе го обезбедуваат селото од евентуални турски напади. Таму, преку курири од село Кажани, биле известени дека турскиот аскер планира да го опколи Цапари. За да не го снајде и оваа судбина на Смилево и Ѓавато, им било сугерирано да се повлечат во местноста Котари. Војводата Ацко Трајчев не мислил да војува со турскиот аскер, туку планирал повлекување кон местноста Вирови на Пелестер, а оттаму кон селото Врајчино и Љубојново Преспа. Како обезбедување, Ацко наредил да се постават стражари на места од кои може да се следи секакво движење на аскерот. Наскоро стражата забележала движење на аскерот правецот на село Нижополе. Ацко, сакајќи да ја оцени ситуацијата лично, се искачил на позицијата од која можел лично да ја процени положбата. Видел дека се окружени и дека се приморани да се борат. Утрото на 23 септември 1903 година, војводата Ацко наредил да се фатат позиции за борба со турскиот аскер. На помош на аскерот од Битолва му дошле табури, ловечки единици, од Охрид. На неколку илјадниот добро вооружен аскер му се спротивставиле околу 200 изморени, неспани, гладни востаници со малку муниција и со една бомба. Кога аскерот се доближил до позициите на востаниците, започнала полицејската битка. Бидејќи муницијата била при крај, била издадена наредба да се фрлат бомбите. Една бомба е. А имале само една. Тодор Белиго од Битола, Суицо Кривенчето и Тане Петров се ја фрлиле бомбата. Експлозијата на бомбата предизвикала паника во редовите на аскерот, кој привремено отстапил. Дури по 2 часа борбата продолжила. Ловечките турски единици ја загрозиле позицијата каде командувал Јанаки Магаевчето. Востаниците биле приморани да се повлечат на нови позиции. Востаничката контраофанзива се одлегала во шумата северозападно од селото Магарево, односно во местноста Помисловле. Дејќи муницијата свршила, започна да полга првот град. Борба продолжи и јатагани со сабли и товари. Вечерта на 23 со големи загуби, востаниците го пробиле обрачот и се заслониле во пазовите на планината. На боиштето останале загинати востаници, а меѓу нив и ветеранот кој учествувал од 50 битки војводата Ацко Трајчев, Јанаки, Ландо од Магарево, Тодор Велиго и многу други. Купно во битката 45 востаници.
Трајан Полиниковски Ревчаника имал белешки собирано за овој настани, кој мисли дека биле 49. Турската команда не дозволила масакирање на загинатите во станици. Била восхитана од нивната храброст. Наредниот ден на цапарци им било наредено да ги погребат сите загинати. Во историографијата со учесниците и загинатите во Пелистенската битка има различни информации. Христо Цилјанов пишува дека биле 45 загинати во станици и представувале близу четвртина од вкупниот број на останиците. Тоа значи дека во битката учествувале 180 останици. Душко Константинов пишува дека во станичките сили биле 92, а неколку илјада турци. Професорот Ѓорѓе Димовски Чорев пишува дека во битката загинале 48 останици. Додека академикот Манул Пандевски наведува дека во битката учествувале околу 150 останици и неколку илјади маскер, а загинале 45 останици. Ова се зело како најосвоителната смета. Мемуарот на внатрешната организација Пелистенската битка со мали прекиди траела скоро 20 часа. Во неја учествувале околу 200 востаници, наспроти околу 6000 турски аскари. Значи, односот на силите бил 1:30. Во битката загинале 45 востаници и околу 250 турски војници, односно 22,5% востаници, 4,10 турски војници. За Пелистенската битка постојат две спомен обележја. Спомен почната во местноста Палистотке на Пелистер и споменикот на загинатите борци во Илинденското востание и во ранословителната антитерористичка војна во Цапари, тоа е овој споменик.